дечи се там новата година на сите и би сакала сите да дојдете на наков подарок ко мене. Да се чувствувам прекрасно. Особено ни е драго што еве имаме срекна рожба една минутка после полноќ. Екипата на Држана имаше изузетно тешка работа минатата ноќ, доста комплицирани случаи, но еве мајката Александра Ангеловска роди убаво синче, во карлична презентација, скоро 4 кила крупно дете и честитам и на нејзи и на нејзината фамилија, на мајката Александра, и посакавме да расте живо и здраво, да се вакцинира редовно и да не покани на првиот роден следната година. Новата година означува нов почеток и токму затоа денеска дојдовме да го посетиме првиот роден живот во оваа година со цел да посакаме многу детски наспевми, мирни детски денови. Овдека сме на клиниката за гинекологија и акушерство да на мајката Александра го честитаме прво роденото бебе, Машко.